държави. Все новите преговори, които трябва да се случат на 10 юни в Брисел помежду двайцата лидери на най-големите политически партии. При това, по писмото ние се осврнуваме и на оние цървени линии, които не можат да се надминат в преговорите. Меѓутоа се осврнуваме и на последната изјава на Ева Комесарот Јоханес Хан, која што сметаме за непринципиелна и неиздржана, со оглед на тоа дека тој даде квалификација за последните парламентарни избори во 2014, дека биле одржани во главно демократска атмосфера. Од тука сакаме да подсетиме дека извештаите на ОПСЕ и ОДХР се нотирани низа за белешки поднос на изборниот процес, од селективниот пристап на медиумите, прогон на неистомисленици и неподеленост помеѓу државата и партијата. Воедно, ваквите заклучоци се исто така и заклучоци на невладините организации кои што го мониторираа овој процес. Нашиот став на барањето Груевски да даде оставка и да не биде дел од преудната влада се темели на фактот дека изборните процеси до сега одржани во Република Македонија представуваа изборен фалсификат. Беше делегитимирана волјата на граѓаните. При тоа бомбите на опозицијата сосема ги делегитимираа и Груевски и неговиот тим на министри. Сметаме дека при почнувањето на транзицијскиот период и таа преодна влада треба да бидат извршени некои структурни реформи, односно да биде избран независен јавен обвинител, МРТ да биде ослободена од канџите на власта и исто така да биде прочистен изборниот список. Сакаме да подсетиме дека Европската унија и Соединетите Американски држави имаат голема одговорност во спроведувањето на демократијата во Република Македонија и владењето на право. Релативизирањето на проблемите со политичката криза во Република Македонија, демократијата и нефункционирањето на институциите само ќе помогнат и понатаму да се одржува диктатурата во Република Македонија и ќе представува огромно разочарување за сите проевропски граѓани кои што сакаат да живеат во демократија и просперитет. Ова писмо е подпишано од 61 граѓанска организација која што во рок од само 24 часа изреагира експресно и ја поддржа аргументацијата, загрижени од тоа што и понатаму се гази човековото достоинство во Република Македонија и понатаму се гази воздуството во Република Македонија. Во Македонија уставот е празно слово на хартија со која власта си игра мајта. Јас ќе поставам неколку риторички прашања. Дали слободата во Република Македонија е неприкосновена? Одговорот е да, но само на хартија во член 12 во Уставот на Република Македонија, не и за оние кои што не мислат како власт. Дали во Македонија цензурата е забранета? Да, во член 16 во Уставот на Република Македонија, ама не во медиумскиот простор. Дали во Македонија секому под еднакви услови му е достапно секое работно место? Да, во член 32 од Уставот на Република Македонија, ама не и во државната администрација. Дали секој човек во Македонија има право на здрава животна средина? Да, во член 43 од Уставот на Република Македонија, но не во Скопје, во Тетово, во Битола, во Хеца граѓаните кои што живеат во овие огромни населени места. Конечно, вчера уште еднаш се уверивме дека власта на голема го кршела член 17 од Уставот на Република Македонија, со кој би требало се гарантира тајноста на обштењето и на комуникациите на граѓаните. Вчера 10 граѓански организации се соочија со својата вистина, се соочија со доказ дека биле прислушувани, дека власта го знаела секој нивни чекор многу однапред и можела да предвидува што ќе направи. Дали власт која што ги слуша своите граѓани, која го слуша цивилниот сектор кој што е критичен по дефиниција, власт која што одбива јавни дебати, власт која што своите граѓани ги нарекува индијанци и човечиња, може да се коригира? Таква власт не може да се коригира и затоа таквата власт мора да се замени.
патуваме апел и до Европската унија и до САД дека одговорноста за стабилност и демократичност на Република Македонија веќе не е само на граѓаните на Македонија, туку е и заедничка споделена. Одговорноста е наша, домашна, меѓутоа одговорноста е и нивна. Одговорноста е и на меѓународната заедница. Потенцираме дека преговарачкиот процес воден од КАН не сме да се толкува како договарање и преговарање меѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ да и другите политички партии. Овој процес мора да ја гарантира стабилност и демократичност на Република Македонија. Токму затоа ова писмо ќе го врачиме сега до делегацијата на Европската комисија во Македонија во име на Европската унија и до Соединетите Американски држави, односно до амбасадата на САД. Јас мислам дека Европската унија е свесна за овие апели. Ние во име на коалицијата граѓаните за Македонија пред неколку дена испративме писмо. Имаме фидбек дека писмото е разбрано и писмото е толкувано. Сигурно дека очекуваме штом волка, кој се собираме, се слушуваме и реагираме гласно. Се гарантира процес кој што ќе обезбеди стабилност и демократичност на Република Македонија, а не процес кој што ќе помогне за развој на нечија политичка кариера. Не може да